Почитувани, промовирајќи ги придобивките за граѓаните од инвестициите на владата на ВМРО-ДПМНЕ во нашата општина, би сакал да говориме за сите реформи, проекти и програми кои се остварија преку институциите на системот. Но овде во оваа прилика, заради времето, можам да ги спомнам само оние кои се покрупни и се од значење за сите граѓани. Создадени се нови и современи услови на СВР Струмица преку реконструкција и адаптација на згради во касарната. Значајно се подобрени условите во КПУ Затвор Струмица. Струмичката противпожарна станица доби ново современо возило во вредност од 170.000 евра. Денеска се наоѓаме пред зградата на јавната установа Завод за заштита и рехабилитација Бања Банско. Владата на Република Македонија обезбеди 322.000 евра за целосна реконструкција на оваа зграда. Исто така одвои 60.000 евра за целосна реконструкција на покривот на другата зграда и создаде услови за корисниците на оваа установа. Почитувани сограѓани, во изминатите денови, поради претставување на отчетот на нашето работење, поминавме долг пат и застанавме пред повеќе крупни инвестиции, кои засекогаш го менуваат и несомнено ги подобруваат условите за живот и работа на нашите сограѓани. Сѐ што сработивме, го направивме како реализација на ваши идеи, предлози и сугестии. Затоа секогаш сме спремни гордо и достоинствено да застанеме пред вас и да ја побараме вашата доверба. Благодарам.